Во тој период бистата постоеше во претходната поставка, но во текот на, овај, обновата на участокот и преорганизирање на поставката, за жал, морам да спомнам дека претходното раководство во Завод и музеи во соработка со Министерство за култура, бистата ја има тргнато. Од кои причини не знам, но таа е дел од поставката, од концепцијата на участокот и претходната поставка и сега во новата, но, ете, некој решил да ја тргни од делот каде што го зазема во поставката и ние, еве, сега, дури сега се потрудивме да исправиме таа неправда. Неправда зборувам како личност која е врзан со нашата историја, за нашата држава важен. Дали е важен или не е важен, ќе се покаже историјата и како што се покажува. И еве ден денес, сега, ние сме тука во участокот на место каде што ја поправивме таа неправда. Остануваат уште некои активности кои треба да ги извршиме за да биде се комплет направено, поврзано исто така и со еден друг случај, не знам дали јавноста знае, Прилеп е одликован баш од оваа личност Јосип Броз Тито со орден Народен херој, град, но за жал, ете, и со тој орден од локалната управа како место каде што престојувал, овај, орденот, орденот го снемува од просториите на локалната управа и му нема трага ден денес. Значи, ние во склоп на оваа активност сега која ја работиме, се потрудивме да најдеме документација за тој орден за кој постои тука. Имаме сведоштва ние за орденот, имаме фотографии, има се оригинални, како изгледа орденот. Направивме напор, стапивме во контакт со фирма, компанија која ги изработува тие обележија во Скопје. Орденот е испратен со документација, податоци за него и ќе направиме напор да се направи копија и да си заземе место исто така во локалната управа и еден примерок тука во участокот.